Пред се, благодарам на можноста да бидем денеска присутен овде со вас, секако до Европската банка за обнова и развој. Овој самит го гледаме како простор за споделување на нашите визии за регионот и инвестицијските можности за нив. Регионот и во регионот сите сведочиме многу бројни промени, кризи, конфликти со директен ефект врз сите глобални економии. Тука произлегува првиот одговор на прашањето зошто странските инвеститори би инвестирале во Северна Македонија, а тоа е поради нарушувањето на глобалните добавувачки линии. Поради близината до европските центри, Северна Македонија е една од дестинациите за воспоставување на производство. Имаме добра локација, добри врски и пристаништа близко до нас. Солун, Драч. Па за кратко време производот произведен кај нас може да стигне до друга земја, односно до крајната дестинација. Вториот аргумент е стабилната состојба на макроекономски и фискален план. Интензивниот процес на хармонизација на домашното со законодавството на Европска Унија, поволното деловно окружување и добро развиените програми за поддршка за инвеститорите. Туку ја вклучуваме и стимулативната даночна политика, меѓу другото и преку склучување на договори за одбегнување на двојното оданачување и даночната евазија. Северна Македонија нема закони кои ги дискриминираат странските инвеститори. Нив ги сметаме за наши, бидејќи сите придонесуваат за иста цел подобрување на квалитетот на животот на нашите граѓани. Трет аргумент за се значителните стимулации за компаниите кои работат кај нас. Тие вклучуваат различни мерки и тоа субвенции за отварање работни места и за капитални инвестиции. Субвенции до 50% од прифатливите инвестицијски трошоци за истражување и развој. И поддршка на извозниците. Ниското ниво на оданачување, на добивките на корпоративниот сектор и доходот на физичките лица, односно 10% стапка на корпоративниот данок и на данокот на личен доход, стимулира раст на економската активност и инвестициите. Кај нас успешно оперираат повеќе технолошки индустријски развојни зони кои се особено атрактивни за странските инвестиции. Нашата држава предводи во регионот со имплементирани закони и подзаконски акти кои се целосно согласни со Европската енергетска заедница, со кои е возможна либерализација на енергетскиот пазар. Отпочнавме преговори со Европската Унија и членка сме на НАТО. Тоа нуди стабилност. Имаме склучено договори за слободна трговија со 27-те европски земји, односно членки на Европската Унија, со 4 земји од ЕФТА, 7 земји од ЦЕФТА. Билатерална слободна трговија со Турција, Украина и Обединетото кралство. Република Северна Македонија по донесување на законот за енергетика фактички го либерализува пазарот на енергетското поле. И во тој контекст е атрактивно за инвестиции од обновливи извори, имајќи предвид дека земјава во текот на годината има преку 250 сончеви денови и има можности за искористување на силата на ветерот, за да може и тој извор да се користи. Од особено значење електроенергетската поврзаност со соседите. Во тек е проектот за поврзување со Република Албанија и со тоа фактички се завршува процесот на поврзување електроенергетски со сите соседи. Падната инфраструктура, со тоа и железничкиот дел од таа инфраструктура е од особено значење, имајќи предвид дека во тек се изградбите, значи на железничката пруга Куманово граница со Бугарија и со тоа се поврзува, значи понатаму и инфраструктурата со Бугарија, коридорот 8 и дел од коридорот 10Д, кој што овозможува поврзување на релација, значи Јон, Адриатик, Црно море. Од геостратешки аспект е значењето на овој коридор, особено во контекстот на потребите од НАТО контекст во
потребите за движење и за комуникација во логистичка смисла, апропо состојбите во регионот на Црното море, секако и Блискиот исток. Во однос на енергетиката, секако се работи на интерконекторот, гасното поврзување со Грција, односно со Република Србија, и тоа е во контекстот на внатре потребата за гасификација на Република Северна Македонија и во тој контекст, значи, и проекциите за тоа поврзување. Тоа се во главно проектите, дел од проектите ги спомна поврзувањето со Република Косово, премиерот Курти. Во нашиот дел, значи по половина од проектот што го спомна, стои како обврска и е потпишана спогодба билатерална, и делот од коридорот за поврзување на коридорот 8 со автопатот Арбар-Џафери, делницата, значи средства финансиски се обезбедени, во тек е постапката за избор на изведувач и да отпочне доградбата, значи, на таа делница, и фактички целиот регион, значи сите поголеми центри се поврзуваат автопатски и тоа допринесува на брзината на комуникација и во економска смисла, односно во смисла на оно што би биле инвестициите и во нашиот дел. Значи низата други по мали проекти, значи не е ниту место, ниту потреба таксативно да се спомнуваат, но има доста проекции кои што се во тек и кои што се интересни за присуство на странски инвеститори кои што се добре дојдени. Благодарам.